Пожарот во атар на село Требовле, општина Македонски Брод, сѐ уште е активен. Состојбата на терен е посмирена, намалено е ширењето на пожарот према селата Растеш и Требовле. На местото на пожарот во моментот дејствуваат два авиони на Дирекцијата за заштита и спасување, а се очекува активирање и на два хеликоптери од АРМ. На терен присутни и активни во гасење на пожарот се едно противпожарно возило и три пожарникари од Територијална противпожарна единица Македонски Брод. Понатаму пожарникари од Територијалната противпожарна единица од Куманово, пожарникари од Македонски шуми, помали противпожарни возила со капацитет од 300 литри вода од Дирекцијата за заштита и спасување, исто така присутни и активни во гасење на пожарот се и околу 45 припадници на Дирекцијата за заштита и спасување, 60 припадници на армијата на Република Македонија, 20 доброволци од Скопје и 20 лица од местното население. Во однос на горе наведените бројки може да има и одредени отстапувања, бидејќи сите овие сили се распоредени на поширок простор и тешко може да се констатира точната состојба. Од Регионалниот центар за управување со кризи од Велес известени сме дека на територијата на Велес има еден активен пожар кој гори со силен интензитет, а ги зафаќа падините на Горна Јакупица. Со пожарот е зафатена мешана шума, бор и бука, а во гасењето ангажирани се вработени од Шумско стопанство Бабуна од Велес. Поради слабата мрежна покриеност, размената на информации овде е отежната. Од Регионалниот центар за управување со кризи од Скопје известени сме дека денес на територијата на град Скопје нема регистрирано активни шумски пожари. Пожарот од вчера на борова шума во село Орман во општина Ѓорче Петров е локализиран вчера околу 23 часот. Во негово гаснење учествуваа припадници на бригадата за противпожарна заштита со пет возила и со околу 15 пожарникари, лица од местното население, како и вработени во комуналните служби при општина Ѓорче Петров. Зафатената површина и направената штета ќе бидат дополнително утврдени.